38-годишната Бајса Арифовска инструменталист во ансамблот Танец, поречиси две децении денес повторно се врати во Штипскиот интернат, да се подсети на драгите средношколски денови. Поводот беа два големи јубилеја на студентскиот дом Браќа Миладиновци. Едниот 50 години од основањето, а другиот 10 години како од ученички е применуван во државен студентски дом. Овде бев домец и морам да кажам дека времето поминато тука ми беше навистина како дом и повеќе од тоа, нели? Кога сте на едно место кај што треба да преспиете, да ги одржувате вашите дневни рутински задачи и тоа веќе станува ваше катче, ваш дом. Освен поранешни домци, на денешната прослава присуствува и голем дел од луѓето со кои раководството се работува години наназад. Голем дел од моите ученици престојуваат овде. Ако тие овде не се добро сгрижени и ние ќе немаме добра настава, бидејќи тоа е столбот, ако се добро воспитани од овде, бидејќи доаѓаат за прв пат на 14 годишна возраст, се соочуваат со само обстанување, така да сме задоволни. Прославата на двата јубилеја беше повод да се истакне се она што е направено за подобрување на условите за престој. Пролазот кој е направен од едната во другата зграда за да учениците не влегуваат во трапезаријата од надвор. Имаме, мислам, комплетна реконструкција на инсталација за струја, комплетна реконструкција на кујната, набавка на нови росфајтни елементи, реновирање на гостински соби, значи старата бања е, мислам, реновирана во гостински оби кај што примаме гости. Целокупната работа, активности, проекти и награди кои се реализирани изминативе години, денес преку слики беа изложени во просториите на интернатот, со цел гостите да видат како институцијата се развивала низ годините.